Градот Скопје денеска го објави јавниот повик за субвенционирање на граѓаните за купување инвертери и други современи уреди за затоплување. Со јавниот повик, како што посочуваат од град Скопје, се опфаќаат сите инвертер клима уреди кои се купени од 1 јануари и ќе трае заклучно со 30 ноември или до исцрпување на предвидените финансиски средства од буџетот на град Скопје за оваа намена. Субвенционирањето на граѓаните на подрачјето на град Скопје за набавка на посовремени уреди за затоплување за 2019 година ќе се финансира од буџетот на градот. Висината на субвенцијата ќе биде во износ од 50% од вредноста на уредот, но не повеќе од 15.000 денари, со вклучен персонален данок на доход, додека јавниот повик ќе се реализира согласно со принципот прв дојден, прв услужен, наведуваат од град Скопје. Право на субвенционирање на дел од средствата за купување инвертери ќе имаат физички лица кои се жители на скопските општини и кои немаат искористено субвенции од кој било извор во Република Македонија за затоплување на своето домаќинство. Важно е до поднесување на барањето граѓаните да биле корисници на печка на јаглен, дрва, нафта или мазут. Исто така, еден од условите да се добијат субвенции за инвертер клима уреди е станбениот објект да не е во фаза на градба и да нема приклучок на градско централно греење во станбениот објект каде што ќе биде инсталиран уредот, без оглед на тоа дали го користи и дали има платено данок на имот за станбениот објект каде што ќе биде инсталиран уредот, заклучно со 2018 година.